Ние бараме конфедеративен статус на македонската држава во Социјалистичка Федеративна Република Југославија. И сите права, односно обврски што ги носи на таква конфедерација, како што се Македонска народна војска во склопот на Југословенската народна армија, заштита на македонскиот културен простор, независна надворешна политика, односно надворешна македонска политика која ќе поѓа исклучиво од интересите на македонската држава. Спремни сме да ја браниме Југославија, но само како заедница на равноправни суверени држави. Никому не му признаваме ниту поголем космополитизам, ниту поголема желба за одбрана на југословенската заедница, но никому во Југославија не му прифаќаме тоа да биде на штета на државниот, правниот и политичкиот субјективитет на Македонија. Ако дојде ситуацијата таква, да мора да одиме во раздружување и дури и во отцепување, нека цел свет знае што сме застапувале, за што сме се бориле и оти само заради тоа што некој друг ќе на друг начин работи и други идеи застапува, ние одиме во, ако треба, и во отцепување, и во раздружување, и во сојузи вакви или... Не е тешко, другари, ние да се раздружуваме. Меѓутоа, со кого ќе се здружиме? На Прохор Чински, брутален инцидент пред очите на српската полиција. Шешеј и неговите четници насилно ги симнуваат македонските државни символи. Груба агресија врз многуилјадниот македонски народ дојде на илинденско поклонение. Револт и огорченост за невидената навреда и најголемото понижување на Македонија. Денеска, на најголемиот македонски празник, 2 август, Илинден, се случи најголемиот срам за македонскиот народ во овие 45 години. Проблемот е во тоа, кој е за да се свири македонската химна и кој е против да се свири македонската химна? Дали некој се плаши? Дали некој се плаши ако крене рака дека е само за, дека е за македонската химна или ако е против македонската химна дека нешто греши? Ако се свири македонската химна во оваа сала, сигурно сите ќе станеме или оние што ја почитуваат ќе станат. Оние кои не ја почитуваат дека излезат. Да се испеат двете химни. Ако е предлогот да се изведе само македонската химна, тогаш исто така ми се чини нема да бидат доведени овај партнерниците од СКМПД во незгодна ситуација да го гласаат против тој предлог, бидејќи не гласаат против изведувањето на македонската химна, туку против предлогот да се изведе само таа, а не и југословенска химна. Ако е прашањето формулирано дека е кое е само за македонската химна да се свири, молам така да гласаме. А не кој е за македонската химна за да би се довеле во заблуда другите дека се против македонската химна што сака да гласат и за двете химни. Тоа е едно што сакам да кажам. Ние, пратениците избрали од ВМРО, сметавме дека не можеме да го прифатиме решението на работната група за усогласување на која што е донесено решение да нема никаква химна. На вако важен момент сметавме дека мора да прозвучи македонската химна. Овој парламент кој е легитимен да донесе една декларација за целосна сувереност на Македонија, бидејќи час побргу се минуваат состојбите како на филмска лента и Југославија очигледно е дека се распаѓа. Ние со оваа декларација ќе имаме такви позиции со кои ќе можеме да стартуваме и да го заштитиме нашето стопанство, да го заштитиме нашето стопанство. Председателот на Републиката и членот на председателството на Социјалистичка Федеративна Република Југославија, Социјалистичка Република Македонија, во разговорите за новиот договор на Југословенските Републики за Едината на Југославија, ќе се залагаат за Југославија како заедница на суверени, слободно и договорно здружени републики, организирани како правни и демократски држави. Та пред се представува акт на добра волја што доаѓа во вистински миг, кога сите граѓани со право се вознемирени и крајно загрижени за собствената иднина и заедничката иднина во идната заедничка заедница. 27. јануари 1991. По многу перипетии, договори, преговори,
со двотретинско мнозинство пратениците го избраа првиот претседател на суверена и независна Република Македонија, господин Киро Григоров. 1. февруари 91. Лјупчо Георгиевски избран за подпредседател на претседателот на Република Македонија. 20. март 91. Избрана првата македонска влада, премиер Никола Кјусев. Дваесетгодишниот Сашко Гешовски, прва, но не и последна македонска жртва од туѓа војна за туѓи интереси. Борба за Македонија да не преживе уште една катастрофа, уште една катарза, каква преживувала во историјата и каде цели генерации македонци биле ништени. Македонија треба да покаже поголема загриженост за иднината и судбината на Македонија, а не на југословенската заедница, која без друго се разградува, сакал некој да биде така или не. Имали нешто поубаво и посветло кога без оружје на најдемократски начин со референдум се решава за судбината и суверенността на сопствената држава. Референдумот од 8 септември е круна на историските напори за македонска самостојна држава во иден ден 1903 и јасно 1944. Референдумот е одговор на историските неправди, на сите стари и нови аспирации спрема Македонија и македонскиот народ, на сите обиди за негација на самобитноста. Врз темелите на Кресненското, Разловечкото и Илинденското востание и Крушевската република се градија темелите на самостојна и независна македонска држава. Со вербата во себе се гласаше за себе. Тој ден над Македонија се роди ново сонце на слободата, 8-3 Илинден. За светот, за меѓународната јавност, прогласената самостојност представуваше предизвик да се соочат и да ја припадат во новата реалност Република Македонија. Сите години беа години на опасно живење, притисоци, искушенија и закани. На работ на војната, Македонија се наоѓаше при распадот на Југославија, при заминувањето на последниот војник, на тогаш веќе туѓата војска на Југословенската народна армија, при преземањето на контролата на целата своја граница. Следува и монетарно осамостојување, денарот како своја парична единица. 8. април 93. Под формулацијата бивша Југословенска република Македонија станува 181 членка во големото семејство на народите на Обединетите нации. Денес, вековниот идеал за независна македонска држава е стварност, а македонскиот граѓанин гордо и достоинствено ја чува и ја негува државноста на ова прекрасна земја, на својата единствена татковина, Република Македонија.